بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. وقال النبي الدين النصيحة. Blagodarno zna Allah, salavat i selam na njegovi pratenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, na njegova čestna familija, na njegovi ashabi tabin i svi sledbenici na ovaj din koji vod dobrog sleda do sudnjeg dana i potoa. Allahumma amin. Allah za ođele vo Kuran odveli, a ti podsjetuvaj, na vistina podsjetuvanje to ke im koristi na vernicite. Dodek Allahovi odpratani Muhammed sa selem rekol, adinu nasiha, adinu nasiha, adinu nasiha, verata je sovet, verata je sovet, verata je sovet. Zato, dragi braća i počitovani sestri, rešiv me nakratko da se podsjetime sebe si, a potoa da ve podsjetime i vas na возвишеност, големината и значењето на овој месец, месец Шаабан, месец кој е возвишен месец, месец како што бележи имам Несаи со добар ланец на пренесувачи од Усаме ибн Зейд ради Аллаху ан, кал, култу ја Расул Аллах. Усаме ибн Зейд еден ден му рече на пратеникот Мухамед салаллаху асалем, лам араке тесуму шахран ке сауми шахри Шаабан. Аллахов пратенико, не те имам да видено, да постиш како твоето постење во месец Шаабан. Значи Усаме ибн Зейд ради Аллаху анху го видел на пратенико се селем како пости во месец Шаабан, што не го правил тоа во некое друго време. Па пратеникот салаллаху алейхи ва селем рече, да ке шахрун јакфулу насу анху бейна раджебе во Рамадан. Тоа е месец кој многу луѓе го занемаруваат меѓу Реджеб и Рамазан. Значи месец Шаабан се наоѓа после Реджеб, а се наоѓа пред Рамазан. Па многу луѓе овој месец, многу верници овој месец, неговата вредност, неговото значење го запоставуваат, го занемаруваат. Вахува шахрун турфау фихи л'амалу иле рабби л'алемин. И тој месец во кој делата се креваат кај господарот на световите, тоа Аллах за оджале. Значи месец Шаабан е месец во кој луѓето се пасивни, тој е месец во кој делата се креваат кај Аллах за оджале. Фа ана ухиббу ан јурфа амали ва ана сајм. Па вели пратеникот со селем, а ја сакам кога делата се креваат и моето дело кога ќе се крене кај Аллах Азе ва Джелле, јас да бидам во состојба на постач, да бидам постач. Хадис го бележи Несаи, хадис е добар. Значи, драги браќа, од тоа можеме да заклучиме и да извлечеме неколку полки, а тоа е дека овој месец многу го постел Аллаховиот пратеник со селем како припрема и подготовка за доаѓањето и настапувањето за месец Рамазан. Тој е месец во кој многу луѓе се пасивни, бидејќи почнуваат да постат рече, потоа го запоставуваат Шаабан, очекувајќи го Рамазан, и тој е месец во кој делата се креваат кај Аллах Азе ва Джелле. Па затоа, имајќи ги во предвид овие вредности, овие значења на месец Шаабан, ве повикуваме да овој месец го искористите во ибадет, во припрема, подготовка за месец Рамазан, а истовремено и за пост, како што тоа го правил пратеникот со селем. Затоа утре четврток, иншалтеле, да бидеме постачи, да ги потикнеме другите и да ги подсетиме и тие да постат. Понеделник и четврток да ги постиме, да ги постиме белите денови, 13, 14 и 15 Шаабан, иншалтеле, и повечето денови од овој месец. Асаламу алейкум. ورحمة الله وبركاته.